Уфатен е возачот кој усмрти петгодишно дете во населба Превалец. Жител на селото Горно Оризари е приведен во полициската станица во Велес. Сообраќајната несреќа се случи синоќа околу 20 часот на регионалниот пат Р1312. Токму на ова место, возачот, движејќи се кон градот, од засега неутврдени причини преминал на спротивната сообраќајна лента и удрил во детето. Увид на лице место извршила екипа на СВР Велес, а детето со возило е пренесено во велешката болница. Лекарите се обиделе да го реанимираат детето, но не успеале, пошто е констатирана смрт. Возачот пак по несреќата побегнал, а полицијата го пронајде 2,5 часа подоцна. Не продолжил кон Велес, туку го променил правецот на движење. Автомобилот го оставил на патот кон селото Фојница, а потоа заминал дома. Се работи за лицето Е.М. на возраст од 29 години, како што споменав, од село Горно Оризари. Истиот е во просториите на полициска станица Велес, односно е задржан. Утрово пронајден е и патничкиот автомобил со кој е предизвикана сообраќајната несреќа. Се работи за патнички автомобил марка Volkswagen Golf со велешки регистарски ознаки, кој во текот на вчерашниот ден сторителот по предизвиканата сообраќајна несреќа го оставил на патот кон село Фојница. Увид на лице место е извршен од страна на јавен обвинител и увидна екипа од СВР Велес. По наредба на јавен обвинител, телото на починатото дете е пренесено во Институтот за судска медицина за да се изврши обдукција. Петгодишното девојче со својата мајка и постариот брат стоеле покрај патот, чекајќи такси превоз до Горно Јаболчиште.